Македонија останува посветена на реформската агенда и е подготвена да направи се што ќе побара Европската унија на тоа поле, но нема слепо да подпишува бели листови хартија како што тоа го правеше претходната влада. Премиерот Мицкоски ја префрли топката во Брисел, а владата ќе ги направи реформите, ќе заврши домашната работа, па потоа да видиме дали Европската унија ќе не цени само врз база на испорачаното. Значи, ние се ќе направиме кое што е поврзано со реформите, со нашата домашна задача и потоа оставаме на луѓето од Брисел, на Европската комисија да суди дали ние реално заслужуваме да бидеме дел од Европската унија на база на испорака, бидејќи секогаш мене ми велат и таму кога одам на состаноци, тоа го слушам дека ова е процес кој што се темели на заслуга, односно колку испорачуваш, толку добиваш. Еве ние ќе се обидеме да го заслужиме тоа преку испораката во реформите. А токму реформите до каде е владата со исполнувањето на агендата беа тема и на работниот состанок меѓу владиниот тим и директорот на Генералниот директорат на Европската комисија за проширување и источно соседство Герт Јан Копман. На средбата, како што информираше премиерот, имало интензивни разговори за динамиката на европската интеграција и спроведувањето на клучните реформи. Денеска имавме утренски состанок со луѓето од Брисел, од одделот за проширување. Разговаравме сега за оние реформи кои што се дел од реформската агенда во грејс период за декември и оние кои што се во нормален колосек до декември, кои што истекуваат 2026. Ние сме единствената земја за волја на вистината од регионот која што работи за реформите до декември. Претходно Европската комисија испрати една од најпозитивните пораки за Македонија во последните години, оценувајќи дека земјата покажува сериозен напредок во спроведувањето на реформите, поврзани со Европскиот план за раст за Западен Балкан, пред се во однос на реформската агенда која е исполнета дури до 90%. Единствена точка која остана отворена е новиот изборен законник кој не беше усвоен поради блокадата на опозицијските СДСМ и Левица, кои се противеа на поедноставната процедура за гласање на иселениците.